документација. Семејството на Фајка Бази од Цингилич е едно од поплавените семејства на кои извршителите им ги повлекле парите од банкарските сметки. Тој вели дека имал долг за струја, па затоа извршителите му го повлекле авансот кој го добило државата во висина од 500 евра. Откако земав аванс, отидов да платам струја. Ми земаа 100 евра, но другиот дел од авансот што ми следуваше не ми го дадоа. Ми рекоа дека ако не ги платам сметките, нема да ми ги дадат парите. И од Црвен крст не земав пари. Тој вели дека начинот на повлекување на парите кои биле наменети за санирање на првичните штети од поплавите е скандалозен. И други жители од Цингилич се соочуваат со ист проблем. Вела дека и од нивните жиро сметки биле повлечени парите од авансот. Еју Палими од Комисијата за проценка на штети не сакаше да зборува пред камерата на ТВ-21, но во телефонскиот разговор рече дека Комисијата за проценка на штети интензивно работи за настраданите што поскоро да ги добијат парите кои им следуваат. Тоа е долг процес на кој интензивно работиме. Се надеваме дека за две недели ќе ги разгледаме сите предмети кои се вкупно 4500. Податоците се земени во тешка ситуација, ние треба да ги имаме точните информации. Граѓаните треба да имаат разбирање. ТВ-21 се обиде да дознае зошто владата не донела одлука да не ја повлекува сумата на данок од распределената финансиска помош, но отаму не сакаа да коментираат во однос на ова прашање. Инаку по 10%, односно 1420 денари, владата повлече како данок од парите што Црвен крст им ги префрли на сметките на жителите од поплавените подрачја. Владата пред две години за собраната помош за поплавените региони во Босна и Херцеговина, Србија и Хрватска го укина данокот.